Си најправин се надпреварувала во класни турнири во градот, а подоцна учествувала и на најатрактивните во тоа време илинденски спортски игри. Екипата е формирана негде 59-60 година на час по физкултура. Наставник ни беше Анчо Панов и тој не тренираше. Тога направивме една екипа помеѓу класовете 7 и 8 оделење, така да се такмичевме измеѓу себе. Кој беа во екипата? Дали се сеќавате во тоа време? Во екипата беа Лоза Иванова, тоа сум јас, Лоза Јакимова, Нада Гешевска, Натка Милевска, Душка Денковска, Велика Величкова, Љубинка Величкова, Олга Божовиќ, Нада Величкова, Ленка Алексова, Славица Алексова. Имаше и други, меѓутоа не можам да се сетам кои се. Да. Еве како изгледа во тоа време надпреварите и едноставно тренинзите, каде трениравте? Трениравме на ракометарското игралиште, тоа беше игралиште со трева, на тревата. Таму често пати ги одржувавме тренинзите и игравме измеѓу себе, составяме две екипи. И од 8 оделење, од 7 и се такмичевме. Како бил интересот во тоа време на девојчињата во тоа време за да бидат дел од оваа екипа? Дали имало многу интерес или малку? Па тоа беше почеток, сетики беше интересно и се пуно се приклучуваа кон екипата. Што сакаа да тренират, да играт. Во што бевте облечени? Дали имавте некоја посебна облека, гардероба, дресови во денешно време? Да, имавме дресови. Како изгледа? Дали ќе се сетите? Дресовите можам да ви ги покажам на некои сликички. Да, тука некои сликички. Да. Дресови беа црни, беа со блузички. Сети ќе ги покажете, вие ќе се видат. Да. Дали постојано победувавте вашата екипа или губеше? Било е различито. Некогаш едната екипа победе, некогаш другата, така да ни е било интересно, играле сме, победувале сме, губиле сме. Во која година вие игравте во женската екипа? Игравме 59-60 година. 1960 година е формирана средношколска студентска организација. Кој беше првиот председател на таа организација и едноставно која беше самата цел? Што имаше функција таа организација во тоа време? Прв председател беше Благој Јакимов и тогаш се организирани илинденските спортски игри, кои што се првата година одржаа кај нас во Пробишти, потоа во Свети Николе, па потоа во Паланка. Со оглед на тоа дека секој соговорник ми ги спомнува овие илинденски спортски игри, претпоставувам во тоа време се биле премногу актуелни. Да, поред ракометот, сите овие што игра во женскиот ракомет, потоа се оформија и други клубови, играа кошарка, играа одбојка, фактички сите овие жени што играа ракомет, играа и кошарка, играа и одбојка. Како постигнуваа во тоа време со оглед на тоа дека требаше да идат и на училиште и во однос на спортот? Кога се нешто сака, се може. Да. Вие подоцна заминувате во Струмица. Да, јас подоцна негде 60 година, од септември месец појдов на школа во Струмица и тамо учев. Уедно ракометот ми лежеше на душата, јас продолжив да играм и во ракометниот клуб Тиверија во Струмица. Еве, со оглед на тоа дека вие сте подоцна заминале за Струмица и таму сте играле во тој женски ракометен клуб, еве едноставно да направиме една споредба. Во тоа време, 60-тите години, како изгледал нашиот клуб во однос на струмичкиот?
Па, нашиот клуб во однос на Струмичкиот беше далеко подобар. Секогаш ние бевме на прво место, победувавме секогаш. Меѓутоа, интерес имаше и во Струмица. И таму имавме и победи, и загуби. Каде ти беше најдобро да играш? Дали за Пробиштипската женска ракометна екипа или за Струмичката? Или со оглед на тоа дома си е дома, па дома е најдобро? Дома си е најдобро. Да. Секогаш ми е било подобро дома. Со оглед на тоа дека игравте во Струмица, дали во тој период кога игравте во Струмица, игравте и за Пробиштипската екипа или? Па да, додека бев на школа, бев таму. Меѓутоа, на распустите си бев тука и редовно учествував на Илинденските спортски игри. Дали се сеќавате едноставно како продолжи понатаму клубот да се развива во Пробиштип? Па јас играв негде до 63-та година. После 63-та прекинав. Продолжија помладите. Еве, во тоа време како ги регистриравте постигнатите резултати, едноставно како ги архивиравте, дали имавте фотографии, претпоставувам веќе имате дел од нив, како имаше можност јавноста да ги погледне тие фотографии, дали се организира некои изложби или нешто слично? Да, во тоа време се правеа изложби, па оние што имавме фотографии, често пати ги дававме во домот, во кино, уствари во киното, во холот се ставаа паноа и сликите ги дававме и тие беа изложени и народот ги гледаше. Посетители доаѓаа и ги гледаа. Колку време тие таму стоја постојано и само се надокнадуваа нови фотографии или како? Секогаш нови фотографии, штом се играт некои надпревари, утакмици, штом се направат слики и се изложуваа. Една интересна случка имавме во Свети Николе. Секогаш ние победувавме, Пробишти беше секогаш на прво место во сите спортски такмичења, така да вечерта веќе при крајот на денот, овие екипите од Свети Николе беа многу повредени за тоа што они изгубија и гледаа на некој начин да не истепат, кажено, појдоа по нас да немават, ние сите и машки и женски, комплет отидовме во интернатот тамо кај што спиевме и во една соба сите се затворивме заедно, беме да не истепат. Интересно, навистина. Кога се формирала женската ракометна екипа, најпрво започнала со надпревари помеѓу класовите во училиштето, а веднаш потоа, со текот на времето, започнали и надпревари во однос на фирмите. Како изгледале во тоа време? Да, тоа беше нешто покасно, негде од 70 до 80 година. Организатор беше Зора Поцкова, така да често пати се такмичевме помеѓу фирмите, мислам, таа работеше во Рудникот, жени од Рудникот, и ние од Црнивр, онака се дружевме, игравме на ракометарското игралиште меѓу себе. Интересот да се биде дел од тогашната женска ракометна екипа во Пробиштип бил голем. Во 1963 година во женската ракометна екипа влегува и нашата сограѓанка Жана Стојанова, која храбро спортски се борела во тоа време за својата екипа. Телевизискиот тим кој го реализираше ова издание на емисијата го посети домот на семејството Стојанови со цел да поразговараме со некогашната спортистка Жана, со цел да ни ги каже своите сеќавања за тогашните успеси на женската ракометна екипа. Па јас прво бев како ученичка, 8 деление сигурно. Мислам дека е 8 деление и почнаме да тренираме како ученички по сали, по такво, нели. Наставникот беше тугај Милош и вика: вие девојчиња дека имате талент, сакам да направам една ракометарна екипа. И сега ние малку како подвумиме се дали да бидеме или не, али сепак у спорто си е така да се релаксираш, да играеш, да функционираш повеќе. И викам, ај ќе бидеме, и забране неколку од класо,
тога и класове, осмо деление бев. И вика, ајде сите на игралиште и фрлат ни топки, али тога и топките некако сега што се него беа, знаеш, потврди, али добро, уклопиме се некако и почнаме да тренираме, почнаме да играме. Вика, прво ќе прашате родителите, дојдоме, прашаме родителите дома, они се малку како полјутија. Вие още сте девојчиња, како сега ќе спортувате ово, оно, ама пак се сложија и почнаме да тренираме. Мислам дека идеме по 2 пати, по 3 пати на тренинг. Имаше машка екипа ракометарска и женска. Јас малку попосле се уклучи, имаше понапред, али и јас се уклучи да бидам тамо со тие. И така да почнаме да тренираме. И се јави Македонска лига, јавија се на наставникот дека се оформува Македонска лига на ниво на Македонија. Знам дека имаше 3 екипи од Скопје, имаше од Велес, Битола и Струмица. Сега јас во Струмица не сум сигурна, али знам дека бееме во Битола, знам дека идеме една недела дојдат они во Пробиштип, една недела идеме во Скопје кај еден тим, па идеме друг. Знам дека у Скопје беа 3 тогај ракометарски клуба, Автокоманда, Ѓорче Петров и Вардар. Сега Вардар да е бил од центар. Не сум сигурна, али сигурно од центар е бил. И идеме на недела тамока, они дојдеа во Пробиштип, имаме доста публика, ако бееме женски, подржуваа не сите, целото граѓанство, и мажи и жени, тога идеме сите на утакмици, сите не следеа. Не сме биле многу слаби како ракометарки, не сме биле ни први, али па не сме биле ни последни. Бееме секој пат во средината. Дури некој пат сме дошли до прво па и второ место. Знам убаво. Организацијата со превоз ни беше од Руднико, тога и нашиот тим се викаше Рудар. Мислам, тим така беше и ракометарите на машката репрезентација и на женската. Имаме организиран превоз од преко Руднико, Руднико не финансираше. Идеме со автобус, тамо ни беше обезбедено јадење. Фино ни тамо пречекува, имаше некако поубаво беше, сега некако гледам утакмици. Не сум запоставила и ден денес, ако сум веќе 65 години, и ракомет гледам, и фудбал гледам, и кошарка гледам, сите што постојат, мислам, спортски игри, али сега не ми се толку свиѓа, не е било толку насилен, некако сега што гледа ракомето. Ние ракомето тогај кога го играме, колку беше стабилно некако, и се свиреше и фал и се, сега ќе те бутнат, ќе те утепат, ништо. Тогај малку беше убаво некако, што знам, ми се свиѓаше. Сега ние беме малку на попримитивно. Ние сега се ракомет игра во сали, такво, а ние тогај беме на земјена подлога. Ракометарското игралиште беше на земјена подлога. Кошаркарското исто, тука бе едно до друго. Така се викендо го играме повише ракомето, иначе на школа бев. Шом завршиме школа, врнеме се дома, ручаме и ни кажат у толку саато на тренинг, знам дека беше 63-та, 64-та и 65-та година. Беме прифанани од сите, тоа е сега, шо друга. Во тоа време актуелни биле и линденските спортски игри. Дали женскиот ракометен клуб од Пробишти бил вклучен во тој? Исто, се формира и линденски спортски игри, тоа беа 4 града. Пробиштип, Кратово, Паланка и Свети Николе. Имаше и машки фудбал, и машка ракометарска екипа, женска ракометарска екипа. Имаше сите опфатени, мислам, сите спортови опфатени. Имаше трчање на 100 метра, на 200 метра. Знам, исто идеме тамо, по 3 дена се одржаваа и линденските игри, престојуваме тие 3 дена, бееме обезбедени со се. Сега уште едно сакаше да кажам, дека тогај малку ни по-примитивни беа
дресове немаше, него имаме тугај шорцеви, некои блузи ни дава, ама важно, ако ни беа гакиците, шорцевите, ако ни беа црвени, ќе ни беа и бели блузите, или обратно. А важно не е како сега дресове модерни со разни надписи, разни спонзори, а нас тугај само спонзор ни беше Руднико и тоа е. А иначе убаво беше, убави ни беа сместувањата и за Илинденските игри. Тука кога доваѓаме и во Кратово и во сите градишта кога идеме, кога ќе ги почнеме Илинденските игри, почнеме ги со дефиле. Поминеме го низ сите главни, мислам, улици. Добро, но Паланка беше една улица у Кратово исто така. Кај нас ние залитнеме вамо горе од школите нагоре, јас учев во браќа Миладинови. Од школото појдеме, па позади по Илинденска, надоли и спаднеме до киното, до центаро и така да многу убаво беше тугај. Сега малку е подругојаче. Сега се понапорни, подинамични и тоа е. Еве слушнавме како започнале Илинденските игри. Едноставно, во кој период од годината се реализирали и на колку временски период биле одржувани? Па, игрите се Илинденските игри се играа за празникот Илинден. За празникот на Илинден само идееме 2 дена порано, а Илинден го фанеме таму у тај град. Значи идееме 30 или 31 или беше, па први и втори. Значи Илинденските игри завршуваа баш на дено на Илинден и вечерта со прослава, со песни, со игри и така да го завршиме и другиот ден си доваѓаме дома. Како котираше во тоа време женскиот ракометен клуб на овие спортски игри? Слушнавме во Македонската лига сте котирале на средината и околу прво-второ место, меѓутоа на Илинденските игри? Секој пат бееме први и покојниот наставник Милош, тогај беше наставник, сега после стана професор, толку ни беше фин спрема нас и не организираше и секој пат кога бееме на Илинденските игри, никад не сме замале друго место, се бееме први. Али имаме и добри играчи. Имаше и од Злетово, мислам сега е жената во Злетово, и таа беше, Нада имаше, јас имаше, една Мица, имаше повеќе, сега не можам да се сетам на сите, а имаше една генерација малку пред нас, а тие па тугај беа Бизе, знам се викаше, на Бизе сестра Лоза, Магдалена имаше, тие беа медицински сестри после, еве Лоза шо викаш ти, јас убаво не се сеќам, знам таа Душка ни беше голман, после ме Славица стана од Злетово, секој пат тие бееме меѓу првите и немаше, ние немаме многу замена, тугај немаше многу, мислам како сега што имат 16 или се колку се, па има да се менјат. Нема, има душа ќе ти излезе ден, два ќе те смене. Тугај малку бееме, па и добро, тугај малку породителите строги беа, не ги пуштаа и така. Да. Дали во тоа време беше голем интересот да се биде дел од тој клуб? Па како не беше голем интерес, имаше повеќе интерес, може лошо ќе се изразам, дури плачеме да не пуштат. Плачеме да не пуштат, али па ќе речат, у Битола ќе идете, што ќе работите у Битола, како у Битола? Абе добро, викам, па ако е Битола, па ние ќе идеме со превоз, имаме придружници со нас, нема никој тамо да ни украде или нешто да ни направат, не дај Боже, како, сега пак ќе речам, како сега е малку по друго спортом, некако, да ти кажам, дека не ми се баш свиѓа тие недобри случувања што се случуваат нели на игралиште. Немаше тугај како сега носат алкохол, носат па се степат, па тугај не е имало. Најискрено кажувам дека тугај беше се во најдобар ред. Како навиваа спортистите, односно спортските навивачи? Тоа многу навиваа, со аплауз, со викање, со свиркање. Ако малку погрешеш, па свиркат или па на онија, исто како сега што е, шом ќе појде нашата екипа, сите плескат, навиват, а шом они ќе појдат почнат да свиркат. Исто како сега што се навива и тогаш исто така беше. Со оглед на тоа дека спортски сте биле активни, доста стиграле овде, надвор од градот, како успевавте да ги решете обврските околу училиштето во тоа време? Малку го запоставуваме, али сетејќи знам дека 8 оделение го заврши со добар успех, мислам со многу добар успех.
А после прва и втора година гимназија прва ја заврши, а втора година не ја заврши, пошто нешто игри, нешто натака навака и нешто другарки отидеа на работа и ја остави го школото. А иначе не беше слаба ученичка, али па постигнуваме се. Не беше слаба ученичка. Добро, малку имаме и привилегии од наставниците, пошто ако идеме у недела на надпревар, у понеделникот малку не испитува или нешто да кажеш, или нешто лекции, такви работи, малку беме од ним ослободени. И ако имаше некаде игри, ако се у неделата, мислам, ако не е викенд, ако онака дено, од наставниците сите беме пуштени, без да не сопират, немаше проблем. После речат ни ќе го надокнадете материјало и така. Еве, до која година, дали се сеќавате, бевте вклучени во женскиот ракометен клуб во Пробиште? Во ракометот бев до 65-та година. При крајот на 65-та година, тогај бев и кога го напуштив школото втора година, гимназија напушти и игрите, мислам, ракомет тоа. После настанаа мали генерации, па они продолжија. Добро, јас не сум била многу возрастна, јас до 17 години, од 17 години ја и почна на работа веќе. И после почна во конфекција и така да на 54 години јас зема пензија, дори сега 10 години сум веќе у пензија. Еве, дали денеска се слушате со некои оние кои што биле дел од тогашниот ракометен клуб? Се слушаме и повеќе се видуваме на овие пензионерски игри. Знаеш, пензионерите кои организират нешто, кои идеме на екскурзија и се сретнуваме и се, знаеш, видиме се, подсетуваме се како си, шо си, како, мислам, со фамилии и така да... Се подсетувате на некогашните надпревари? Игри, викаме, сега, викам, многу пати сме викале, сега, викам да ни се вратат тие деништа, ама веќе, вика, не бива. Еве, дали може да се сетите да опишеме некој надпревар, како изгледало во тоа време? Не знам да ти кажам баш сигурно, али знам еден надпревар у Скопје, знам дека беше у автокоманда, сеќам се убаво. Играаме исто на ваков терен. Имаше многу, мислам, публика, народ. И они си навиват, а ние шо еден автобус, колку еден автобус, ние отидеме 2-30 души, некој пат и 50 души. Тогај имаше, дозволено беше да идат. И се они навива тамо, ама мислам дека ние го земаме, ние победиме, со еден или со два разлика. И сега не е имало, сите си подават рака, ако и публиката и оние што се играчите, а не како сега насилно. Ако ти победеш, зашо ти да победеш? Тогај сите си подаваме рака. И гледачите и ракометарките. Сите си се поздрават си се тренерите и од тие ракометарки што се од тај тим и нашиот тим, сите отидеме во еден ресторант и сите оние што беа, сите не водеа и публиката што беа тука од Пробиште. И така да се сеќам. А овде во Пробиште, на ракометарското игралиште, знам убаво како што имаше фудбало што постоеше на фудбалското игралиште. Истата публика доваѓаше и на ракометарското игралиште. Без разлика дали беа женски, дали беа машки. Сите беа еднакви. Немаше нафрлување, немаше пцовки, немаше помирна беше публиката и побаво се играше. Сега некако ми е некако насиле. Еве, на кој начин во тоа време ги најавувавте надпреварите? Дека токму во тој ден, во толку часот ќе се одигра надпреварот? Тогај, сега имаме, например, телевизија Протел. Таа најаве дека ќе дојдат во салите тамука. А ние една меѓу друга. На школото кажат, наставниците кажат дека у недела ракометарниот клуб Рудар, женските ќе играт тај ден. Сите што се учениците пренесат на граѓаните, на граѓанството, едни меѓу други родители и ние родителите нас доваѓаа да не гледат како играеме. Па дали колено ќе скрцаш, дали крв ќе тече, дали рака ќе убиеш. Ние, кој ќе дојдам дома, никој не те терал вика да идеш. Кој те терал да идеш? Знаеш, на земјана подлога кога се игра, ако се игра у сала сега може да клизнеш некако, а тога и колена ни раскацани, лакти ни раскацани, али па
љубовта спрема спорту не те оставаше да седеш мирна. Сакаш да играш, сакаш да спортуваш. И ја почесто идеше и на кошарка идеш и тако. Ја како ќе правам, ја ќе најдам време од дома да се откачам. Ќе кажам на родителите, јас сам тамо 2-3 сата, знаеш. Ако ме нема кај некоја сум другарка, важно без да се кажам, без да, иначе не пушта. Сетаки имаме едно почитување код родителите. Нека бидат живи и здрави унуци, јас имам сега 14 години. Абе, бабо, јас дој и не знам ни дека. Тоа е тоа. Како во тоа време ги примавте поразите, а како победите? Слушай да ти кажа, малку поразите, гледај сега, и победите посрекно, знаеш, кога победеш дека си среќен. Малку поразите ги примаме како потрагично, али наставнико што не тренираше, тренеро што не тренираше, викаше бодреше не се сикирајте, не сте први, не сте последни, ќе добиете, ќе изгубите, спорто е спорт. Тоа е тоа, мора еден да победе. И така, да немаме многу нервози. Имаш малку, знаеш, нервирате малку, не си како сетики кад победеш и подобар ручек имаш, и сетики аплаузи, малку која изгубеме така некако се стидеме, од публиката се стидеме, знаеш, како се срамуваме, како имаме еден срам. А сега добро, сега малку немоја, и сега не се едно исто да победеш и да изгубиш. Еве, во денешно време не сте во можност нормално да играте на надпреварите, возраста го прави своето, но меѓутоа еве дали во моментот следите ракомет? Да, поготово